Кошаркарската репрезентација на Македонија вечерва во Лондон во Копербокс салата го игра вториот надпревар од квалификациите за Евробаскет 2017. Противник е селекцијата на Велика Британија, а таборот на нашата репрезентација најавуваат обид за нова победа. Во првото коло во средата двете селекции има различен ефект. Македонија победи, а Велика Британија загуби. Од таа причина домакинот ќе бара шанса за поправање на стартот, додека евентуален триумф на нашите кошаркари ќе ги зголеми двојно шансите за пласман на Европското првенство. Домакинот ќе игра под притисок дека мора да победи, а тоа го знаат во нашиот табор и навестуваат дека овој надпревар ќе биде поинаков од оној во средата со Луксембург во Кавадарци. Пристапот во сите 40 минути треба да биде едно ниво високо, без осцилации. Американецот со македонски пасош Ромео Требис надополни дека треба да се игра тимски и со поголемо внимание во одбраната. Во вториот дуел од нашата група играат Унгарија и Луксембург. По првото коло Македонија и Унгарија имаат по една победа, додека Велика Британија и Луксембург имаат по еден пораз.